Состојбата на осумината вработени во фабриката за кондиторски производи МАК Прогрес, кои по вдишување на јаглероден моноксид завршија на Клиниката за токсикологија, е стабилна и во текот на денот дел од нив ќе бидат пуштени на домашно лекување, информираат од Министерството за здравство. По извршената обсервација од страна на лекарите, кај пациентите не се забележани компликации. Сите хоспитализирани пациенти клинички се стабилни. По извршените прегледи кај ниту еден од нив нема компликации. Се очекува во текот на денот дел од хоспитализираните работници да бидат испишани и да заминат дома, информираат од Министерството за здравство. И во текот на вчерашниот ден, тројца од повредените пожарникари кои поради изгореници беа хоспитализирани во Кочанската општа болница се испишани и пуштени на домашно лекување. Во болница ќе остане уште еден, на кој треба да му се направи коронарографија во Штип. Доколку резултатите се добри, и тој заминува дома. Еден е од Штип, еден од Свети Николе и двајца од Виница. Сите се со мал степен и со мала површина и низок степен на изгореници, значи носеле комплетна заштитна опрема. Еден од повредените е пожарникарот кој што при гаснење на пожарот се заглавил во смола, значи во растопен шеќер, каде што се заглавил со обувките, но меѓутоа многу е со брза акција на колегите, брзо е извлечен. Во меѓувреме во фабриката Винчини сѐ уште трае увидот кој поради жариштата кои што тлееја во погоните започна два дена по пожарот. Денеска на терен е излезено и вешто лице електроинженер, информираат од Основното јавно обвинителство. Големиот пожар кој во саботата околу 18 часот и 30 минути изби во погоните и магацините на фабриката Винчини ја обедини државата. На социјалните мрежи се споделуваат масовни објави и повици за интензивно купување на нивните производи, со што фабриката повторно да застане на нозе. Апел за солидарност упатуваат и од Стопанската комора. За 12 септември е закажан состанок на кој претседателот Азески со сопственици на ланци маркети ќе разговараат каква форма на кампања ќе биде реализирана преку малопродажба со цел да се засили продажбата на производите на МАК Прогрес Виница. Во оваа компанија, која е основана пред 35 години, вработени се 500 луѓе. МАК Прогрес Винчини е едно од водечките во кондиторско-пекарската индустрија во Македонија. 75 одсто од своето производство го извезуваат во над 50 земји во светот.